Денеска се наоѓаме во основното училиште Киро Глигоров, каде што со помош од неколку обществено одговорни компании донираме лаптопи за наставничкиот кадар, нормално и за децата кои што имаат потреба за следење на онлайн настава. Ова е прва од донациите од 60 преносливи лаптопи кои што се со висок квалитет и перформанси, се со цел за да на нашите деца и нашите наставнички кадри им обезбедиме услови за непречено одвивање на наставата во рамки на пандемијата која што ни представува реален проблем во спроведување на секојдневната настава. Оваа кампања, односно оваа активност ќе продолжи. Јас сакам од моје име да се заблагодарам до сите обществено одговорни компании кои излегоа во престет и покрај тешката ситуација во која што се наоѓаат поголемиот дел од бизнис секторот и компаниите. И нормално на Општина Центар, која што секогаш ги поддржува основните училишта и пред се наставничкиот кадар, се со цел да заеднички се справиме со оваа борба, во оваа борба против пандемијата, но и воедно да направиме сите можни услови за да продолжи наставата да се одвива без прекини. Уште една сакам да се заблагодарам до сите обществено одговорни компании кои што ни помогна да донираме лаптопи за наставничкиот кадар и за учениците, но и воедно да ги поканам сите останати кои што имаат можност тоа да го направат во соработка со Општина Центар, но и со Општината. Благодарам. Пандемијата COVID-19 не научи колку е важно да се вложува во образованието. Работата во виртуелната училница значи е голем предизвик на сите наставници, но меѓутоа за да биде онака како што треба, ни е потребно на нас училиштата квалитетна IT техника и оптички интернет кој што благодарение на Општина Центар ни овозможи. Со оваа донација наставниците изразуваат целиот колектив и јас како директор на Киро Глигоров голема благодарност до Општина Центар и до градоначалникот господин Саша Богдановиќ, бидејќи вложувањето во IT техниката е вложување во образованието, вложување во младината, а младината е иднината на нашата држава.